Драги ваги, септември ви носи хармонија, но и важни одлуки во љубовта. Вашето срце ќе бара баланс помеѓу страста и мирот, помеѓу личните желби и потребите на партнерот. Овој месец ќе ве поттикне да ги поставите вистинските прашања. Што ви носи радост, што ве смирува и со кого сакате да го градите патот напред. Септември ќе ви помогне да ги слушнете вистинските потреби на вашето срце. Добре дојдовте! Овој хороскоп е за забава и инспирација. Слушајте со интуиција и земете само што ве резонира. Но најважно е секогаш да верувате во себе. И доколку овие хороскопи ви носат инспирација, притиснете subscribe. Ако сте во врска, овој месец ќе бидете нежни, но ќе почувствувате и потреба за повеќе искреност. И оваа искреност може да ја продлабочи врската, наместо да создаде дистанца. Ќе сакате отворено да знаете каде стоите. Периодов е поволен за разговори за иднината. Планови за дом, патувања, па дури и теми за стабилност и семејство. Можни се мали недоразбирања околу пари или време, но со смиреност лесно ќе ги надминете. Ќе имате моменти на силна романтика, па дури и мали изненадувања што ќе ја обноват страста. А совет? Не плашете се да кажете што чувствувате, но и слушајте го партнерот. Љубовта е двонасочна улица. Ако сте сингл, септември ви носи повеќе можности за средби преку пријатели, друштвени настани или онлайн контакти. Ќе зрачите со шарм и топлина, што ќе привлече интересни личности околу вас. Можно е да се појави и личност од минатото, која уште има место во вашето срце. Но ѕвездите ве прашуваат дали навистина сте подготвени повторно да ја отворите таа врата. Совет. Не прифаќајте љубов од страв да не бидете сами. Вистинската љубов доаѓа тогаш кога се чувствувате цели и задоволни сами со себе. Предизвици и совети. Вашиот најголем предизвик овој месец ќе биде одлучноста. Дали да продолжите по стар пат или да почнете нешто ново. Ќе чувствувате потреба сите да бидат среќни, но тоа може да ве доведе до жртвување на сопствените желби. А и ѕвездите ве потсетуваат дека љубовта е баланс, но без да ја изгубите вашата лична вистина. Совет за цел месец. Не плашете се да изберете љубов што ви носи мир. Оној што е вистински за вас ќе ја почувствува вашата душа. Вашата вистинска сила е во тоа да изберете љубов што ве гради, а не љубов што ве исцрпува. А, драги ваги, септември е месец на искреност и балансирање во љубовта. Без разлика дали сте во врска или сами, ѕвездите ве поттикнуваат да ја следите љубовта, што не само што ве разгорува, туку и ве смирува. И запомнете, вистинската љубов не бара да се изгубите себе си, туку да блеснете заедно. Вашиот шарм ќе ви биде водич, а вашата искреност патот до вистинската поврзаност. Доколку ви се допадна видеото, притиснете лајк, претплатете се на каналот и секое добро до наредно слушање.